Денес православната црква ги празнува преподобниот Јован Рилски, светите маченици Флор и Лавр и свештеномаченикот Емилијан епископ. Преподобниот Јован Рилски. Овој голем подвижник и светилник на црквата православна се родил близу до Софија, во местото Скрино во времето на царот Борис. Се родил од бедни, но честни родители. По смртта на родителите, тој се замонашил и се оддалечил во една дива гора и таму, во една пештера, почнал да се подвизува. Таму претрпел многу беди од демоните и од луѓето, од разбойниците и од своите роднини. Потоа се преселил во пазувите на планината Рила и се настанил во едно шупливо дрво. Се хранел само со трева и со граф, кој тука во близината почнал да расте според Божјата промисла. Многу години тој не видел човечко лице, додека повторно по Божјата промисла не го откриле овчарите кои трагале по своите изгубени овци. Така светителот се прочул меѓу луѓето и луѓето почнале да му доаѓаат, барајќи помош во болестите и маките. Го посетувал и самиот бугарски цар Петар и од него барал совет. Многу ревнители на духовниот живот се населиле во близината на Јован. Тука набргу е изграден храм и манастир. Светиот Јован се упокоил мирно во Господа на 18 август 946 во 70-та година од животот. По смртта им се јавил на своите ученици. Неговите мошти се пренесени право во Софија, па во Унгарија, пак во Трново и најпосле во Рилскиот манастир, каде што и ден денес почиваат. Рилскиот манастир низ вековите бил кула светилник и место на чудотворна сила и духовна утека за христијанскиот народ во Бугарија, особено пак во тешките времиња на робување под турците. Поуки од светите отци. Пред тајната на човекот, секоја љубов во себе содржи одговорност. Затоа потребна е непоколеблива вера, таква вера што е во состојба да ја види тајната на човекот. Таа тајна неможно е да биде видена со видот, со очите. Митрополит Антониј Блум. Светите маченици Флор и Лавр, браќа и по тело, по дух и по занимање. Двајцата биле ревносни христијани, а по занаед каменорезци. Живееле во Илирија. Некој незнабожечки кнез ги вработил над зидањето на идолски храм. При нивното работење се случило едно парче од каменот да одскокне и да удри во окото на синот на гатачот, кој љубопитно ја надгледувал работата на неимарите. Гледајќи го својот син слеп и крвав, гатачот почнал да вика на Флора и Лавра и сакал да ги тепа. Тогаш светите браќа му рекле: ако верува во Бога, во кого тие веруваат, синот негов ќе оздрави. Гатачот ветил. Флор и Лавр со солзи се помолиле на Господа Бога, живиот и единиот, и со крсен знак го знаменувале истепаното око на детето. Детето оздравело веднаш и окото му станало цело какво што и било. Тогаш се крстил гатачот Мемертин со неговиот син и наскоро потоа двајцата пострадале за Христа во оган. А Флор и Лавр, кога го довршиле храмот, ставиле крст на него, ги повикале сите христијани и го осветиле со името на Господа Исуса и со сеноќно псалмопеење. Дознавајќи за ова, илирискиот намесник во оган изгорел многу од тие христијани,
а Флора и Лавра живи ги фрлил во бунар и бунарот го покрил со земја. Подоцна, нивните мошти се објавиле и биле пренесени во Цариград. Пострадале за Христа и со Христа се прославиле овие прекрасни браќа во вториот век. Поуки од светите отци. Сиот наш живот е прекрасна тајна, позната единствено на Бог. Тој се одвива чудесно по некаков таинствен план, кој што не го забележуваме и не го разбираме. Секогаш и во се постои некаква поврзаност на околностите, но целта на таа поврзаност нам не ни е позната. Ние го сфаќаме значењето на оваа или онаа ситуација, но во сето тоа постои длабока смисла. Нема ништо случајно во нашиот живот. Преподобен Варсануфи Оптински. Свештеномаченикот Емилијан Епископ, родум од Ерменија. По своја желба, барајки мачеништво, отишол во Италија да го проповеда Христа во времето Диоклецијаново. Во Тревија бил избран за епископ. Поради многуте чуда при неговото мачење, во Христа поверувале околу 1000 незнабожци. Бил исечен со меч заедно со својот духовник Иларион и двајцата браќа Диониси и Ермипа. Поуки од светите отци. Потребно е да почекате. Бог делува, но тој има свој сопствен ритам. Бог делува трпеливо и природата исто така. Цветот ќе се отвори кога ќе дојде времето. Се менува, но со сосема поинакво темпо од она на кое нашето избезумено општество се навикнало. Оваа трчаница, оваа паника, овој бранд што сите нас не прави толку забрзани, воопшто не го допира Бога. Бог не влегува во оваа луда ритмика, тој се движи во ритамот на својата љубов и на своето трпение. Старец Нектарий Виталис. Достойно est Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочнују и Матер Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога слова рошую, суштую Богородицу, Тја величаем.